15! Шо е работа? Кој те врзал вака? Лопови! А? Крадат, кај се? Слушај, тебе да те направија нешто, тебе. Украдоа нешто. Кај се, бе, мама ми? У подрумот да се прикане. Што ти направија тебе? Злато! Дали го зеа злато? Лирте! Лирте! Абе, кажи, моли, кажи! Ну, кажи! Хлип! Јас сум комши, разбираш. Комши, веруј ми, нема врска со семејно насилство. Жента некој ми ја врзал, дали се лопови, дали се не. Комши, појма немам, морам да ги најдам, молим те, биди тука, молим. Море, комши, чек да ти објаснам, разбираш. Полека, разбираш, не се паничи, тоа не е ништо, тоа. Како не е ништо, бе? Види ми ја врзале жента, бе. Комши, слушај ме, ти објаснам. Абе, кој знае што имат направено, бе? Абе, слушај ме, сега ти објаснам, разбираш. Замолили ме ти некна да дојдам да ти ја направам чешмата. Да. Замолили ме? Да. Дојдех. И? Е, фатих работа, кога ми застана на врата од горе, разбираш. Она. Е. Пази да не скршеш, пази да не искривеш, пази да не изгребеш, пази да не бутнеш, пази ова, пази оноа. Комши, не можех да издржам, разбираш. Слушај, не е ништо лично, ама јака ти душа, разбираш, би, стварно. Комши, да. Извини, што да ти кажам? Што да ти кажам? Јака ти душа, брат. Домашно воспитање, не е до мене. Јака ти душа, разбираш. Не те одврзувам, чек да изгледам вестите прво. Ами како не? 15 минути првите вести читам. Да, де. К15!